Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Драги слушатели, полека, но сигурно доаѓаме до последниот дел од Евангелието според Лука, во кој читаме за последните разговори и настани кои се случија пред Господ Исус да биде предаден, распнат и пред да воскресне. Всушност, според тоа што го читаме во писмото, можеме да заклучиме дека се ближиме до настаните кои беа причината поради која тој дојде на оваа земја, имено неговата смрт и воскресение. Но, пред да се случи тоа, Господ Исус ја сподели пасхалната вечера со своите ученици. Стих 35. Па им рече: кога ве праќав без кесе и без торба и без обувки, дали ви недостасуваше нешто? Тие одговорија: ништо. Можеби ќе се сетите, но кога Господ Исус ги повика апостолите, по некое време ги прати во мисија да проповедаат за Царството Небесно помеѓу изгубените овци од израелскиот народ. Пред да одат на таа мисија, тој им рече со себе да не земаат ништо, бидејќи Бог ќе најде начин да се погрижи за нив. И според тоа што го пишува во стихот кој го прочитавме, ним на вистина не им недостасуваше нешто. Но, овој пат, пред својата смрт и воскресение, ќе ги прати по целиот свет. Стих 36. И им рече: но сега, кој има кесе, нека си го земе, исто така и торба, а кој нема, нека си ја продаде облеката и нека си купи нож. За жал низ вековите, многу луѓе го толкувале овој стих на погрешен начин, учејки дека писмото ни дава дозвола да користиме насилство во името на Господ. Но, тоа воопшто не е поентата на овие зборови. Господ Исус едноставно сака да ги поттикне апостолите да бидат подготвени за мисија. За разлика од првиот пат, кога ги прати во мисија, кога иако не сите, ама голем број луѓе ја прифатија нивната порака, овој пат другите нема да бидат толку пријателски настроени кон нив. И навистина, во книгата Дела апостолски читаме дека кога тргнаа во мисија да го проповедаат распнатиот и воскреснатиот Христос, апостолите се соочија со многу противници. Стих 37. Зашто ви велам, на мене треба да се исполни и ова од писмото, и меѓу злосторници го вброија, зашто она што се однесува за мене се исполнува. Со други зборови, Исус им кажува дека наскоро врз него ќе се исполнат зборовите меѓу злосторници го вброија. Мислам дека до овој момент на апостолите се уште не им беше јасно што ќе се случи со Господ Исус и на каков начин тој ќе донесе спасение. Стих 38. А тие рекоа: Господи, еве овде има 2 ножа. Тој им одговори: доволни се. Повторно, и овој стих некои луѓе го користат како основа за поддржување насилство во името на Господ, но тоа не е поентата на стихот. Всушност, кога Господ Исус ќе биде уапсен и Петар ќе му го исече увото на еден од стражарите, тој јасно ќе им каже на своите апостоли дека не треба да користат насилство при исполнувањето на мисијата која им е дадена. Јас лично не поддржувам какво било насилство во Господовото име, а тоа ги вклучува и насилните покрстувања на луѓето кои се случувале низ историјата, како и крстоносните војни кои, иако се воделе во името Господово, сепак донеле многу срам на тоа име. Христијаните се повикани да бидат миротворци, а не да војуваат со другите луѓе. Не само тоа, туку и самиот апостол Павле ни вели дека нашата борба не е против крв и месо, односно не е против луѓе, туку против злите сили, а за борбата против злите сили Бог веќе ни дал духовно оружје. Стихови 39 и 40. И кога излезе, тргна, како обично, кон Маслиновата гора.
По него одеа и учениците негови, а штом дојде на тоа место, им рече: молете се за да не паднете во искушение. Кога Лука вели дека Исус дојде на тоа место, тоа се однесува на Гетсеманската градина, местото каде Господ Исус се молеше пред да биде фатен. Како што можете да забележите, откако заврши пасхалната вечера, тој и учениците не останаа во градот, туку излегоа надвор од него. Ова го имам кажано и во друга епизода, но ќе го повторам и сега. Мислам дека Господ Исус никогаш не преспиваше во градот Ерусалим. Тој го посетуваше градот, таму правеше чуда и проповедаше, но при секоја посета навечер тој излегуваше од градот и преспиваше во околните места кај своите следбеници. Патем, Гетсеманската градина е всушност на некој начин местото каде Господ Исус извојува победа. Јас лично верувам дека таму се бореше со искушенијата од сатаната, но и го победи. Дури би рекол дека ако не се случеше победата во Гетсеманската градина, немаше да се случи и победата на крстот на Голгота. Кога Господ Исус почна со својата јавна служба, сатаната го искушуваше во пустината. Покрај другото, му ги понуди и сите царства на светот. Со тоа, сатаната сакаше да го натера Господ Исус да го избегне крстот. Кога завршија тие искушенија, Лука вели дека сатаната го остави на некое време. Сега, во Гетсеманската градина, верувам дека сатаната се врати и повторно го искушуваше Исус да го избегне крстот. Зошто го верувам тоа? Затоа што и претходно сатаната преку апостол Петар се обиде да му каже на Господ Исус дека неговата смрт на крстот не е паметна идеја. Господ Исус отиде во градината за да се помоли, но им кажа и на своите ученици да се молат, бидејќи знаеше дека наскоро ќе се соочат со тешки искушенија и борби. Стихови 41 и 42. И тој се одвои од нив колку камен што може да се фрли, па ги преклони колената и се молеше велејки: Оче, кога би сакал да ја тргнеш оваа чаша од мене, но нека не биде мојата волја, туку твојата. За каква чаша зборува Господ Исус во оваа молитва? Низ вековите многумина дале свое толкување за значењето на зборот чаша, и јас ке се обидам да го направам истото. Верувам дека ова што ќе го кажам се совпаѓа со ставот на црквата уште од самиот почеток. Чашата се однесува на крстот, но кога велам дека чашата се однесува на крстот, по тоа не мислам само на страдањето и смртта, туку на духовната реалност во која Господ Исус стана грев за нас на крстот на Голгота. Таму на крстот тој врз себе ги зеде гревовите на човештвото и ја плати казната која ние ја заслужуваме поради нашите гревови. Таму, на крстот на Голгота, ни се вели дека на некој начин небесниот татко го сокри своето лице од синот, затоа што синот врз себе го зеде гревот на луѓето. Тоа е она за кое Господ Исус се моли во оваа молитва која ја прочитавме. Тој не бараше изземање од телесните страдања, туку го измачуваше помислата дека барем привремено, поради нашите гревови, во одредена смисла, неговото општење со таткото ќе биде нарушено. Стих 43. И му се јави ангел од небото и го подкрепуваше. Верувам ќе се сетите, ама и кога Исус беше искушуван во пустината, откако го победи сатаната, во Евангелијата се вели дека ангели дојдоа за да му служат. Стих 44. Па бидејќи се наоѓаше во внатрешна борба, поусрдно се молеше, а потта му беше како капки крв, што паѓаа на земјата. Од сите 4 евангелисти, Лука е единствениот кој пишува за Исусовата пот која беше како капки крв. Да ве подсетам дека Лука беше доктор и според медицината навистина е возможно
потта на еден човек да биде измешана со крв. Тоа се случува само во тешка агонија, кога личноста премногу се измачува и во себе чувствува силна борба. Доколку оваа тема ве интересира, ве охрабрувам да истражите и да читате повеќе за тоа. Но, овој стих јасно ни кажува колку тешко му беше на Господ Исус додека се молеше во градината. Сакам само да ве потсетам дека Господ Исус го стори ова доброволно. Тој не беше обврзан да умре на крстот на Голгота како замена за нашите гревови, туку го стори тоа поради љубов кон нас. Светото писмо вели дека Христос крвареше и умре за ние да добиеме вечен живот преку вера во Него. Во Евангелие според Јован, глава 10, стих 10, самиот Господ Исус вели: Јас дојдов за да имаат живот и да го имаат во изобилство. Тој дојде за да ни даде спасение, а сепак голем дел од луѓето во негово време, а и до ден денешен, не се благодарни за неговото дело. Но, еден ден, кога ќе застанеме пред Бог, секој од нас ќе даде отчет за својот живот. Во тој момент нема да биде важно што сториле другите, туку дали самите ние, како поединци, сме го прифатиле Христос. Стихови 45 до 52. Штом стана од молитвата, дојде кај учениците своји и ги најде заспани од тага и им рече: зошто спиете? Станете и молете му се на Бога, за да не паднете во искушение. И уште додека тој зборуваше, ете, се појави мноштво луѓе заедно со еден од 12-те, наречен Јуда, кој се приближи до Исус да го целива. А Исус му рече: Јудо, со целив ли го предаваш синот човечки? Оние пак што беа со него, кога видоа што ќе стане, му рекоа: Господи, да удриме ли со нож? И еден од нив го удри слугата на првосвештеникот и му го отсече десното уво. А Исус одговори и рече: Оставете го тоа, запрете. Па го допре увото негово и го исцели. А на првосвештениците и храмовните управници и на старешините, што беа дошле против него, Исус им рече: Како на разбойник ли сте излегле со ножеви и колови за да ме фатите? Една од причините поради која Исусовите ученици се разбегаа кога Исус беше фатен и уапсен е фактот што во тие моменти не беа посветени на молитва. Господ Исус јасно им кажа дека треба да се молат за да не бидат надвладеани, а наместо тоа тие заспаа. Тоа е една од причините и поради која и ние денес паѓаме и подклекнуваме пред искушенијата. Луѓето кои не се постојани во молитва нема да имаат победа над гревот врз нивниот живот. Не велам дека молитвата е некоја магична формула или магично стапче, но сепак е важна духовна пракса која ни помага да се поврземе со Бог и од Него да црпиме сила. Овие зборови кои ги прочитавме се исто така добар доказ дека насилството не треба да биде опција за Христовите следбеници. Стих 53. Секој ден бев со вас во храмот и не кренавте рака на мене, но сега е вашето време и власта на мракот. Со зборовите сега е вашето време и власта на мракот, Господ Исус многу јасно објасни што навистина се случи. Иако некои од тие луѓе мислеа дека ќе му служат на Бог така што ќе го уапсат Исус, сепак во суштина тие беа слуги на мракот и темнината. Не само неговото апсење, туку и неговата смрт беше момент кога мракот владееше. Но, преку воскресението, Христос ја победи смртта, го победи гревот, го победи и мракот. Стихови 54 до 57. И кога го фатија, го поведоа и одведоа во домот на првосвештеникот, а Петар оддалеку одеше по него. Кога запалија оган во дворот и седнаа наоколу, седна и Петар меѓу нив. А една слугинка, штом го виде како стои покрај огнот, погледна на него и рече: и овој беше со него.
Но тој се одрече од него, велејки: Жено, не го познавам. Симон Петар излажа, се одрече од Господ Исус, оној кој самоуверено тврдеше дека ќе оди со Исус ако треба и до смрт, како кукавица одрече дека го познавал Исус. Затоа сметам дека не е добро да бидеме самоуверени. Нашата доверба не треба да биде во самите нас, туку во Бог. Стихови 58 и 59. Малку потоа, кога го виде еден друг, рече: И ти си од нив. Но Петар му рече: Човеку, не сум. А кога мина време околу 1 час, еден друг човек почна да тврди, зборувајќи: Навистина, и овој беше со него, зашто е галилеец. Како препознаа дека Симон Петар е галилеец? Најверојатно според неговиот дијалект. Стих 60. Но Петар рече: Човеку, не знам што зборуваш. И одеднаш, уште додека говореше, запеа петел. Со тоа се исполнија зборовите на Господ Исус, кој кажа дека Петар 3 пати ќе се одрече од него. Но добро е тоа што приказната не заврши таму. Слушнете што се случи потоа. Стихови 61 и 62. Тогаш Господ се заврти и го погледна Петар, а Петар се сети на Господовите зборови што му ги беше рекол: Уште додека петел не пропее, 3 пати ќе се одречеш од мене. И штом излезе надвор, заплака горко. Очигледно е дека апостолот Петар се покаја за својот грев. Бог им простува на сите кои се каат за своите гревови, без разлика за какви гревови станува збор. Затоа, сакам да ве охрабрам да се повикате на неговата милост и да побарате прошка за своите престапи и беззаконија. Тука ќе го завршиме денешното проучување. Бог нека ве благослови. Слушнавте епизода од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на подкаст платформите како што се Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите епизоди, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да ни оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetotopисmo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо на Facebook и Instagram. Епизодите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.